Пронајдени криумчарите на 77-те мигранти кои за десетина дена се обиделе да ги транспортираат од земјава. Регионалниот центар за гранични работи Исток поднесе две кривични пријави за криумчарење на мигрантите против две лица од Струмичко градашорци. Имено во изминатиот период, во атарот на селото Кустурино, пријавените со товарно возило Кија Беста превезувале 15 мигранти од Бангладеш, а по 10 дена се полакомиле, па решиле со товарно возило Фија Дукато да превезат уште 47 мигранти од Афганистан, 13 од Пакистан и 1 од Ирак. Проценките со олабувување на мерките од COVID-19, но и отворање на границите од соседните земји, полициските службеници од МВР заедно со припадниците на армијата се на прва линија со кренат аларм од можно зголемување на илегалните премини. Криумчарските рути, поготово преку Беласец. Во насока од кампот Муриес кон Беласица и фактички тоа е подрачјето на РЦ Југ, РЦ Исток и на СВР Струмица. При што имаме појава на илегална миграција во вагони, во железнички вагони, во делот на граничниот премен Богородица, а во делот на југоисточниот дел на државата очекуваме развижување преку планината Беласица. Предпоставките за можно заживување на балканската бегалска рута ги плаши и соседните земји. Па така српскиот претседател Вучич пред десетина дена испрати воена команда за распределување на војската во близина на пограничниот град Шид. Грција, покрај финансиската помош и поддршка од Европската унија и Frontex, американската амбасада во Грција пред неколку дена им вети 2,9 милиони долари за справување со COVID-19, исклучиво само за децата бегалци кои се без придружба. Колку за споредба, земјава со бегалско-мигрантската криза од само пред 3 години, кога беше и бедем на границата, доми само поддршка од Вишеградската група на полициски службеници и ниту евро, помош и поддршка во справување со бегалците од Европската унија.